Лозарството како сектор е еден од позначајните во нашето земјоделство со севкупниот импакт и преку ангажираност на луѓе и преку инвестиции што самите луѓе ги инвестирале. Каква е состојбата годинава? Имаме година која што е неспецифична, лоша до некој начин за целата Тиквишија, за целиот регион. Еве еден мал пресек пред да почнеме за другите теми да отвараме од аспект на лозарството, што се случи годинава за лозарите. Така, како што кажавте, лозарството е значаен сектор кај нас во Македонија. Тоа е втор од земјоделско-прехранбениот сектор, производ кој што придонесува со 11% од бруто домашниот производ во државата. На годишно ниво во просек според Државниот завод за статистика негде 100 милиони литри вино се извезувало од 2014 до 2021 година наваму, а тоа е негде профит околу 50 милиони евра. И иако имаме профит од тој сектор, за жал се уште долги години откупувачите или оние монополски откупни центри, винарниците не најдоа на разбирање на лозарите и да имаат еден партнерски договор во кој што партнерски однос во кој што профитот од тој колач ќе се подели и со лозарите за да можат и лозарите да напредуваат и секако и винарските визби со квалитетни вина кои што ќе се пласираат на пазарите во светот. За жал оваа година и времето не ни беше наклонето на нас лозарите, освен долгогодишната борба со откупните цени кои што некаде 2 децении се движе во тие рамки во кои што сите ги знаеме, во ниски откупни цени кои што се пониски од производните. Но оваа година дополнителен проблем во Тиквишијата ни направи и климатските промени. Секоја година сме имале по некој дел во Тиквишијата, но оваа година можам да кажам дека нема место каде што не беше затекнато од климатските промени. Особено во нашиот неготински дел веќе 4-ти пат заварна град и таму каде што немаше, каде што се надевавме доскоро дека ќе бериме грозје, фати град, плюс дождовите кои што паднаа во август месец, ние како земјоделци имавме една анализа од кој што од 31 ден август месец, 15 дена имаше каде што врнеше во текот на погубно за грозје. Во овој период кога е достигната технолошката зрелост на грозјето, било да е трпезно или винско, дожд ни најмалку не ни е потребен, но ете за жал се случи и така што ситуацијата во некои делови на општина Неготино е алармантна. Жално ми е што ќе го кажам ова, но луѓето работат со загуба затоа што од дождовите почна да се капе грозјето. Тие со сите сили цела година инвестираа, иако се високи репроматеријалите беа и заштитните средства, но се обидуваа да го спасат родот со надеж дека ќе се вратат парите, но за жал и сега кога почна неколку сорти да се берат, ние гледаме колку имаме штети претрпено и колку на количина се е намален родот. И тоа не на пола, туку негден 3/4 е родот намален во лозовите насади. Тоа ќе нема пари да извади аргаците да ги плати, како е дојде? За жал така е. Работниците секоја година си ги покачуваат дневниците, што е и нормално, бидејќи се покачуваат сите основни средства за живот на населението, нормално и тоа да се покачи, но кога на лозарот ќе си ја направи математиката и кога ќе треба да ги исплати луѓето кои што ги изнајмува за берба на грозје, гледа дека нема есап и за жал многу од лозарите и ќе го остават родот на нивите затоа што не им се исплаќа да го берат. И тој малку род кој што го имаат ќе го остават затоа што поради квалитетот, затоа што се скапа од обилните дождови и од градот кој што беше во изминатиот период, не сака да го земат винарските визби и по тие цени кои што ги нудат, иако се ниски.
и тие немаат нити амбалаж каде да го складират грозјето, а тоа е дополнителен трошок за самиот лозар, бидејќи ако го собере за дома да го преработи, треба да набави нели амбалаж каде ќе го собере, треба дрва да купи, треба нели казан. Знаеме сите дека колку се можностите на еден лозар, имајќи предвид ситуацијата долги години кое што се случува уназад со лозарството. Овој систем на заштита ќе би требало да претрпе некакви измени. Видовме, еве, трета година поред се инвестираат милионски суми во авионското засејување, кога цел регион овој не успеал да се спаси, нешто мора да се менува. Значи, првите години кога почнаа тие авионските засејувања, имаше ефект и, како да кажеме, многу нели род... зафати мало. Многу род се спаси тогаш. Но не знам ова година што се случи. Значи, не велам дека нема заштита. Ние го гледаме авионот, нели, како врти. Еве, пред 2 дена кај нас во Неготино исто имаше темни облаци, го гледавме како одма вечерта потоа фати град. Значи, дали не сакам нели нешто да зборам и да преюдицирам, но треба да се преиспитат ефектите од тоа како и што нели вложуваме за да го заштитиме производството. И жално е што оваа година нема регион, нема сектор во земјоделството кој што не е погоден од град. Значи сите региони се погодени. Јас сега зборам за Теквешијата затоа што се наоѓаме од исто и Ресенскиот, Беровскиот, значи Радовишкиот, Прилепскиот, видовме со тутуно што се случи каде што фати нели невремето таму, баш сега во екот кога најдобрата класа треба да ја берат нели тутунарите. Значи нема и затоа треба сериозно да се во следната година да се преиспитаме како и што климатските промени се реалност. Ние како федерација долги години тоа го апелираме дека ние секоја година претрпуваме штети, но оваа година се полошо и полошо. И се полошо и заради тоа земјоделците се немојчни да инвестираат сами во заштита од тие затоа што зошто се немојчни? Затоа што долги години нивниот род се откупува за многу пониски цени, откупни цени од производните. И ние како земјоделци од сите сектори кои што се наоѓаме низ цела Македонија, се надевавме дека оваа година ќе имаме барем за нашите производи малце повисоки откупни цени, бидејќи репроматеријалите се качија и струјата се качија. Значи, сите откупувачи се жалат дека нивниот трошок за преработка е нели зголемен, бидејќи струјата е покачена. Тоа е се во ред и струјата е покачена и за земјоделците и за откупувачите. Репроматеријалите, џубривата и заштитните средства и нафтата се покачени и за земјоделците и затоа. Секоја година правите пресметка. Колкава е реалната производна цена? Години наназад. Правевте годинава, што покажуваат анализи? Ние секоја година од сите сектори правиме своја нели производна цена, така што ги контактираме нашите членови од секој сектор и според нивните нели кажувања и инвестиции ние правиме една просечна производна цена. Оваа година направивме производна цена на сортите Смедеревка и Вранец, каде што преку Федерација беа исконтактирани преку 100 лозари од цела Македонија, не само од Тиквешкиот крај. Беа исконтактирани земјоделски аптеки кои што се занимаваат со продажба на репроматеријали, дали се џубрива или нели заштитни средства и врз база на тие податоци нашиот аналитички сектор во Федерација направи производна цена од 17,67 дени за сортата Вранец на шпалир за 1 хектар, саден на шпалир, обработуван со собствен трактор на лозарот и принос од 12.000 кила, кое што го ставивме како
еден принос кој што е нормален во нормална година, мада оваа година нема да биде тој принос, затоа што поради претходно што спомнав од климатските промени имаме огромни штети, но ете ние во нормална година го ставивме тој принос и ни излезе 17,67 дени, и затоа како организација долго лобиравме за да се покачат откупните цени на најзастапените сорти во Македонија, тоа се смедеревка и вранец, кои што е најмногу распространети помеѓу лозарите, и како организација сите членови кои што ги сконтактиравме лозари, сите дадоа потврда дека тие сакат реално да си ги добијат цените кои што ги заслужуваат од винарските визби, дека не сакат да бидат на терет на државата и да добиваат 2 или 3 денари од дополнителни. Си има субвенции, основни, и тие се тие што треба од државата. Другото треба да биде партнерски однос со винари. Сите лозари кои што беа анкетирани кажа дека сакат реално да им се плати грозјето, а тоа е 19 денари за смедеревка и 21 денар за сортата вранец оваа година. И затоа стоевме на тие ставови. Државата одлучи дека ќе дава 2 денари, ние не можеме да се противиме на тоа. Значи, таа одлука секако дека ја поздравуваме затоа што е во интерес на лозарството, но сметаме дека винарските визби ќе го искористат тоа и сега ќе го искористат и членот 17б од Законот за вино, во кој што јасно стои од 2013 година наваму дека винарските визби може да ја намалат цената за 8% на винското грозје во случај ако грозјето го платат за рок од 7 дена. Ние како организација... Тоа во пари ќе значи? Тоа во пари ќе значи многу. Не можам да пресметам точно сега во моментот. На 15 денари сигурно 1 денар поевтино ќе го плати. Да, за кило, да. Јас мислев да не ме прашувате главкуп. За 15 денари, тоа денари и 20. 8% значи денари 20, дека може на 15 денари да се намали, од 15 денари да се намали цената, за да му плате веднаш на фактички му ја подједат субвенцијата од 2 денари. И затоа ние како организација од 2013 лобираме да се тргне тој член во законот и се надеваме, бидејќи сега е повторно Законот за вино е на разгледување, дека ќе успееме оваа година тоа да го тргнеме како дискриминирачка мерка која што е противуставна. Нешто што треба да биде исплата како нормална после во откупот. Ова е сега како награда во милионски суми за винари. Ние како членови на подсекторската, јас и мојот колега од Богданци и колешката, цврсто лобираме за тоа да се тргне и сметаме дека треба да биде тоа нормално и исплатата на грозјето треба да биде веднаш, како што е во секаде, значи лозарите не земаат репроматеријали на почек, всушност и сите земјоделци, треба за сите земјоделци да биде така. Без разлика дали се лозари, овоштари, дали се оризари. Генералниот закон за земјоделство. Да се има едно нели општо законско решение во кое што видовме колку ни е значајна храната во последниве години. Значи криза врз криза се зборува дека храната е најбитна и ние мораме тоа да го направиме. Мораме да го заштитиме нашето производство со такви некои работи. Значи јас знам дека сите имаат трошкови и откупувачите и земјоделците, но гледајќи ги профитите кои се остваруваат, а тоа се на база на статистички податоци добиени од Државниот завод за статистика, затоа сметаме дека општо човечки е и да се во една држава сите да се среќни и задоволни, затоа што ако едниот пропадне, пропаѓаат и другите. Знаеме дека година за година се намалуваат луѓето кои што аплицираат за субвенција, тоа значи дека
и се откажуваат од земјоделството, било да е во кој сектор тоа, и ние не сакаме тоа да ни се случи, не сакаме да станеме комплетно зависни од увоз на храна, сакаме да произведуваме ние храна, нашите земјоделци се спремни за тоа, само им треба мотив и задоволство. На крајот, ако е задоволен лозарот и ќе инвестира во лозето и ќе му однесе квалитетна винарот, тој ќе произведе и квалитетни вина и тој ќе профитира уште повеќе. Што ќе се случува на откупот? Веќе почна со откуп, веќе првите сигнали се дека доста од тракторите се враќаат. Тука не само што нема да се добие таа ветена историско покачување што сакаат да се пофалат нели властите, нема да ги добие ни 2 денари, ништо нема да добие, па ќе се прави ракија, па тоа ќе биде дополнително трошоци. Значи проблемите тек почнуваат, првите сорти почна откупот на првите високосортни сорти на грозје. И за жал имам, како што напоменав, поради климатските промени и обилните дождови, многу има загуби и поради тоа дел од тракторите, дел од луѓето кои што склучиле договори со дел од винарските визби за не се испочитувани тие договори токму од таа причина, затоа што не им го бендисуваат грозјето и им го враќаат назад. И не знам како ќе биде ситуацијата понатаму. Сега треба да почне стартот на бербата на вранецот. Јас сум среќна ако кавадарци и кавадаречката општина имаат квалитетно грозје и се радувам за нашите лозари таму, но за жал во Неготино тоа не е слика. Тоа е колку и да сакаме да закриваме, значи нема, тоа е реалноста и мораме да изнајдеме начин да сите страни да бидат задоволни, бидејќи и 2 денари, 5 денари да даде државата кога нема количини џабе. Нема како да ги даде. Така, Тие се услов на предадено грозје. Некој сега кога ќе ме слуша ќе рече дали беа осигурани лозовите насади, затоа што ги претрпеа. Дел од лозовите насади се осигурани, но се осигурани само за од град. Осигурителните компании не осигуруваат за од болести, особено за од врнежи. И тука има заштитни мерки кои што се премногу скапи тие мерки за самите лозари да ги инвестираат. Ние сме имале прилика да видиме во развиените земји како се заштитени со заштитни мрежи лозовите насади, како се заштитени со заштитни фолии. Тоа се огромни инвестиции со вакви откупни цени, лозарите тоа не можат да го инвестираат и затоа ќе бараат некој друг начин и алтернатива за ако веќе не можат долги години да екзистираат од лозарство, тие за жал и ќе размислуваат и да се преокренат и на друга работа, не мора да е сектор земјоделство, може да е и странство. Во сектор земјоделство гледаме и во другите сектори. Еве, вие како Национална федерација имате членови во сите сектори, што кажуваат и оризот има проблеми, и овоштарите, кај нив. Иста е ситуацијата секаде. Еве, со оризарите зборувавме пред некој ден и таму производните цени им се драстично зголемени, водарината покачена, значи заштита на оризот е покачена премногу. И откупните цени се најавуваат дека ќе бидат исти како од минатите години и затоа и оризарите го кажуваат нели својот став. Таква е ситуацијата и со овоштарите. Овоштарите направија производна цена на јаболкото оваа година им излезе некаде околу 18 денари производна цена, има најави дека ќе се откупува со многу пониска цена јаболкото. Има и доста индустриско радиошто. Има и индустријско исто и таму фати град и така што не знам како ќе биде ситуацијата. Жално ми е што го зборам ова, но на вистина ситуацијата е таква. Сточарите и тие се погодени од климатските промени затоа што енормните температури штетно влијаат на животните, а секако и не можат и храна да произведат за да ги прехранат, плюс тоа им се покачија цените на храната за да ги прехранат животните и климатските промени влијаат лошо и на пчеларството, и на пчеларите, и тие имаат доста загуби од изминативе години.
така што нема сектор кој што не е засегнат, не е погоден од климатските промени. Ние како држава мора мерки за адаптација. Најитно треба да направиме една стратегија за заштита на климатските за заштита на земјоделското производство од климатските промени и да се водиме по таа стратегија да ја реализираме со конкретни мерки и нели да детектираме кои сектори ни се најпогодени, кои сектори ни носат најголем прелив во државата, како ќе ги заштитиме тие сектори, како ќе ги мотивираме луѓето да произведуваат од тој сектор затоа што ни носе буџет во државата, како ќе им најдеме пласма на тие производи, бидејќи не е само дали ќе пропаднат земјоделците од земјоделското производство, еден со еден сите сме поврзани. Еве ќе дадам еден лаички пример како Тиквешијата беше една од најбогатите котлини во Македонија во кое што не се иселуваа луѓе. Значи ние, еве особено моето село Тимјаник, немаше човек да рече дека сака да оде во странство да живее затоа што тука профитираше од лозарство, сите си екзистираа од лозарство. Со 5 хектари луѓето во минатото ем живееа, ем правеа куќи, ем школуваа деца. Сега со 5 хектари, за жал, еден лозар не може да опстане и не може ниту дрва да си набави, ниту па да школува дете. И сето тоа влијае да поттикнеме миграција, не само од село во град, туку и од село во друга држава. Што е жално нели за руралните средини, затоа што тие ни се единствен ресурс во државата кој што ги имаме.